Време за последниот разговор во Македонија наутро. 28 април е светски ден за безбедност и здравје при работа. Колку работниците во Македонија се грижат за работодавачите, односно се грижат за своите работници, какви се механизмите на заштита и со какви активности ќе се одбележи денот, дознаваме од нашата гостинка. Велам добро утро за Славица Јанкова, проект координатор во Македонското здружение за заштита при работа. Добре ни дојдовте. Добро утро. Ајде на самиот почеток, 28 април, кој е значењето на денот? Меѓународната организација на труд го назначила 28 април за светски ден за безбедност и здравје при работа со цел намалување, односно спречување на повредите и професионалните заболувања на работното место. Синдикалните организации уште 1996 година инициираат 28 април да биде комеморативен ден во чест на сите оние кои што го загубиле својот живот на работното место. Секоја година во овој период, односно по повод на Светскиот ден за безбедност и здравје при работа, Меѓународната организација за труд промовира кампања која што се спроведува во текот на целата година. Кампањата за оваа година е подобрување на безбедноста и здравјето при работа кај младите вработени и крај на детскиот труд. Македонското здружение за заштита при работа од 2008 година официјално станува ЦИС колаборативен центар на Меѓународната организација на труд, ги спроведува овие кампањи, меѓутоа напоминувам дека од пред 2 години на наша иницијатива одбележувањето на 28 април е предадено на Националниот совет за безбедност и здравје при работа како највисоко советодавно експертско тело во областа и по тој повод денес во 11 часот ќе се одбележи во клуб на пратеници Светскиот ден и ќе биде организиран настан од страна на Националниот совет, каде што сме и ние членови како здружение. Многу проекти реализирате изминатиот период, оној кој го привлече нашето внимание и за кој би сакала да продискутираме е проектот чија цел е зголемување на капацитетите, да не погрешам, и зајакнување на улогата на регионалните граѓански организации за подобрување на работните услови. Која е целта на овој проект? Со какви активности го реализирате? Целта на проектот е да се воспостави корелација, односно да се воспостави терен на соработка на граѓанските организации и јавните институции, вклучувајќи ги медиумските организации, односно вклучувајќи ги граѓанските организации во процесот на донесување одлуки на национално ниво, во процесот на застапување, во процесот на анализа на соодветни податоци, во процесот на создавање на реална слика каква е состојбата со безбедност и здравјето при работа и не само во Македонија, него ова е прв проект кој што се имплементира она што го спроведуваме во Македонија, заеднички го спроведуваме со партнерите од Косово, Србија, Црна Гора и Албанија. Активностите се започнати уште 2016 во февруари. Проектот ќе трае до 2019 во јули. Веќе се организирани настани од типот на обуки за медиумските организации, сите чинители кои што се вклучени во овој процес. Потоа изготвена е, односно во моментот се изготвуваат стратегии на национално ниво, профил на состојбата со безбедност и здравјето при работа во сите 5 земји кои што ги напоменав. Овој процес ќе заврши, ќе биде заокружен со изготвување на регионална студија и стратегија за безбедност и здравје при работа. Во наредниот период во јуни ќе биде организирана студиска посета во Европската агенција за безбедност и здравје при работа, каде што ќе присуствуваат 15 представници, групата се очинуваат представници од сите земји и се представници од јавни институции, медиумски организации, граѓански организации, експерти по безбедност и здравје при работа. И сакам да напоменам дека веќе овој период со време трајање до 8 месеци почнате процесот за сабгрантирање, односно ангажирани се граѓански организации, вкупно 10, од целиот регион, кои што како производ треба да создадат истражувачка сторија за состојбата од нашата област и кои што се случуваат на ниво на национално ниво во секоја земја. Сега, какви се податоците на терен? Што велат анализите? Колку работодавачите се грижат за здравието и безбедноста при работа на своите работници во нашава земја?
Безбедност и здравјето при работа е област која што треба да создаде услови за работа, односно да потикне превентивна култура за намалување на сите можни ризици на најниско ниво. Значи, работниците потребно е да се создаде соработка помеѓу клучните фактори, односно клучните елементи, да се имплементира законот, да се имплементираат подзаконските акти, да се спроведува националната стратегија за безбедност и здравје при работа и да се воспостави соработка помеѓу владата, работниците, работодавачите и експертите за безбедност и здравје при работа. Во насока на ова, 28 април е ден кога Македонското здружение за заштита при работа го промовира годишниот извештај на несреќи, повреди и професионални заболувања за изминатиот период. Морам да кажам дека овој извештај, целта на овој извештај е да се потикнат сите оние кои што се вклучени во овој процес да овозможат добивање на реални заеднички податоци околу состојбата за безбедност и здравје при работа. Но не само да се потикнат како бројка, затоа што за нас инженерите таа бројка е само статистика, не е во согласно со заштитата при работа, туку и да се преземат анализи кои што ќе доведат до заклучоци како понатаму тоа да се избегне или да се намалат. Кога сме кај статистиката годишно, колку несреќи се случуваат и во која дејност најмногу? Според последниот извештај 2017 година на Македонското здружение за заштита при работа, со тоа што морам да потенцирам нашите податоци се преземени од јавните медиуми, се имаат случајно 158 несреќи, од кои 24 се со фатален исход. Тоа е процентално земено 3,22%, односно на 100.000 вработени, загинуваат 3 до 4 вработени. Гледано споредбено со извештајот од 2016 година, стапката е зголемена, каде минатата година била 2,62. Во извештајот кој што го изработува Македонското здружение за заштита при работа се применува ЕСАФ методологијата, каде што сите несреќи повреди се класифицираат според дејност, пол, возраст, месец, ден во неделот и така натаму. Најмногу смртни последици има во земјоделието, потоа следат градежништвото, јавната администрација, одбрана и така натаму. Наредното прашање, односно одговорот на наредното прашање ќе биде добре дојден за сите работници. Во контекст на тоа, кои се правата на работниците, кои се механизмите на самозаштита, имаат ли право да побараат да бидат заштитени или да одбијат да извршат работна задача доколку сметаат дека не се соодветно заштитени? Да, македонски, односно европските закони и стандарди се скоро во целост транспонирани во македонското законодавство. Според Законот за безбедност и здравје при работа постојат права и обврски за двете страни, и за работниците и за вработените. Да, токму тоа вработениот, односно секој поединец може, доколку смета согласно работната обврска, може да се спротистави за да не го загрози личниот живот или на поединецот, односно колегата до него. Меѓутоа, велам, секогаш во согласно со законот, сите стандарди за управување со безбедност и здравјето при работа, сите страни треба заеднички да работат во оваа насока. Но на што веројатно најмногу ги интересира работниците, има право да се спротистави, но да не го изгуби работното место. Тоа е веројатно најголемиот страв кој што се јавува кај работникот. Што доколку одбијам да извршам задачата, а работодавецот ми даде отказ од работа. Да, тоа е така, затоа во таа насока се уште ние барем како здружение, од кога постоиме веќе 50 години наназад и до ден денес работиме на креирање на култура на превенција. Работиме на полето на подигнување на јавната свест, токму и кај вработените и кај работодавачите. Споминавте како ќе се одбележи денешниот ден, кои се проектите на кои ќе бидете фокусирани во наредниот период? Ние продолжуваме со проектните активности, продолжуваме со редовните активности на Сдруженијето во насока на подигнување на јавната свест, но покрај одбележувањето од страна на Националниот совет на денешен ден, ние денот како Македонско здружение за заштита при работа ќе го одбележиме утре на 28
каде што ќе бидат вклучени младите, односно средношколците од Ѓурѓи Димитров, Васил Антовски Дрен, кои што ќе имаат јавна дебата, односно тркалезна маса ќе биде организирана во просториите на библиотеката Браќа Миладиновци, со кои што веќе претходно беше снимен материјал, тие посетија работни места, се запознаа на што треба да внимаваат и што е потребно да знаат, основно кога веќе понатаму наредната година, барем за почеток ќе започнат да работат. Да, тие се идната работна сила, па добро е да бидат едуцирани пред да започнат со работа. Благодарам за гостувањето во Македонија наутро, со сето она што ќе биде ново во Здруженијето повторно ќе ве викнеме. Ви благодарим.